Дали излез од владината криза треба да бидат предвремени парламентарни избори? Не би требало. Е, сега земјата е во криза, сега во овој моментално на избори не се потребно. Па сега, синко, што знам како ќе кажа така. А, не. Тоа само се прават трошкови без потреба. Ништо тоа, ништо од тоа. Они треба да се помират сега и да формираат влада од сите партии, тие што се најдобрите да ги земат и некако да тргне напред. Иначе вака ќе тапкаме у место, 20 години чекам, ќе умрам, уште нема ни во Европа нигде. Е, дали не, ја мислам нема криза никаква. Никаква криза нема. И избори, само избори, што избори? Се знае, истата гарнитура па би добиле. Прво мое убедување дека така тоа нешто. Некои нови луѓе, овие луѓе од едната и од другата власт не може да не водат. Тоа е моето размислување. Ја би рекол дека мислам дека така треба, очекуваме, мислам, тоа да биде. Меѓутоа, еве, доаѓа несериозно време и не веруваат луѓето во ништо. И затоа сега да видиме како и што. Мислам, очекуваме тоа да биде. А кога, не знаеме. Што да мислим, све е смислено, не треба ништо да разговара. Не. Не верувам. Ќе најдат заеднички јазик. Ништо нема да биде. Што мислиш? Супер си е власта. Да? Да. Прекрасни си. Само нека градат. Не знам, не се разбирам од тие. Не разбирам. Не разбирам. Не. Мислам, затоа што нема потреба за предвремени избори. Затоа што се функционира све како што би требало, како што е програмата. Не е за предвремени избори. Не. Затоа што нема излез од криза. Значи, треба да се смени комплетно целата ситуација, кој да дојде на власт, криза е криза. Ако е секаде во Европа и кај нас. Па јас мислам да. Мислите дека ќе се промени нешто? Па надеваме се да се промени нешто, надежта не губиме, а ќе видиме дали стварно ќе биде промена некаква. Благодарам многу. Се надеваме на промена, да. Благодарам. Па треба да се Мислите дека нешто ќе тргне на подобро? И би требало, по толку време би требало да се тргне.